Но ова време дефинитивно им припаѓа пред се на оние што веруваат. Ова е време кога треба да се решаваат големите прашања. Време е иднината да ни стане поважна од минатото. Време е заедништвото да ги победи делбите. Вербата да стане посилна од стравовите. Ете, затоа се кандидирам за председател на Република Македонија. Затоа што верувам дека ова ќе го направиме. Затоа што оваа шанса мора да ја искористиме. Затоа што знам како да ја искористиме. Се кандидирам за да бидам председател на сите, да бидам председател на Европска Македонија, на Македонија со која ќе се гордееме. Треба да знаеш. Треба да можеш. Бранко Црвенковски, државник.